Во Штипската библиотека Гоце Делчев денес беше промовирана книгата «Приказна за старата дама» од авторката доктор Даница Фичорска. Приказната во оваа книга се базира на вистински настани кои на авторката ја оставиле длабоки сеќавања за време на работниот век во Штипската физикална терапија. Мојата книга «Старата дама» не сум јас. Тоа е установата физикална терапија, зградата на физикална терапија, која интересно во моите писанија, секогаш ја викам старата дама. Старата дама е во сушност физикална терапија. Тоа е една топла приказна која што трае 2 години од мојата работа во физикална терапија. Сакав да ја покажам, оној дел кој што обично човек не го гледа, кој што го гледа персоналот внатре, сиот напор кој што го дава персоналот да извлече и да го доведе пациентот во нормална состојба. Промотор на книгата беше професорката по македонски јазик во пензија Добрила Јовева, која вели дека книгата ја оставила многу силен впечаток за се она што докторката го поминала на работното место и предизвиците со кои се соочувала. Кога го добив јас ракописот, малку се исплашив, бидејќи моите познавања од медицината се толку бледи да не речам и никакви. Меѓутоа, како го читав ракописот, така повеќе се внесува во него, зашто од почетокот се дадени опис на лъджите, каде Штипјани најповеќе го поминувале денот, кога немало ни машини за перење, нити вода повеќе по улиците. И понатаму се редалците, оние течкоти. Авторката сето тоа мора да го гледа, па и од камен да е човек, ке препукне каму ли од крв и месо. Надата година авторката ја издаде збирката поезија «Чај од Водолија». Книгата «Старата дама» е прво прозно дело, а досега има издадено и 4 стручни книги од областа на рехабилитацијата.